Vredni te bokserski rabotnici od bokserskog klub MIK vo Skopje uspeje i ova godina da gi dovedat najdobriti jugoslovenski boksiri na ringot vo Skopje. Традиционалната боксерска ревија Златен Конг беше најзначајен боксерски настан во нашата република. Звонко Вуин, Мате Парлов и Светомир Белич, нашите денеска безбројно најдобри боксери, овој пат ги одушевија скопските љубители на овој спорт. Но овој пат сите комплименти ги собра храбриот Томерович, кој со победата над Амзич беше прогласен за најдобар боксер на ревијата и на тој начин го освои Златниот Конг. Од боксерите од нашата република не можевме ништо повеќе да очекуваме, освен да изражат до крајот на сите три рунди, но и тоа не се случи. Овој мал филмски прилог го поместуваме во емисијата со цел да подсетиме дека на овој спорт, ако треба да се развива и квалитетно да се издигнува, му треба и целосна подршка. Му треба конечно еден добар ринг за одражување на мечевите, зашто не е дозволено во 1971 година да се одражуваат боксерски приредби со ринг изграден уште во првите повоени години.